Александар учел од Аристотел, Гете, Шилер и Моцарт, учеле сликање од Дора Сток. Неколку стотина дечиња овој јуни ќе учат од Кира Лазаров. Кога ќе ги достигнеш на високите спортски висини во твоја дисциплина, добро е ако се сетиш дека се што си научил на тој пат, треба да оставиш на помладите. Токму такво знаење ќе остава тимот на Лазаров во јуни во Охрид. Годинава во две смени, идни македонски ракометари на едно место ќе учат од врвни спортисти и спортски работници во овој спорт. За разлика од минатата година, сега во однос на организација се поискусни. Подготовките за разлика од прошлата година каде што се јави малце идејата покасно, ова година имавме скоро година дена да се организираме и да почнеме со припрема многу порано. Добро сме организирани, почнавме со активности уште јануар 2016 година. Све оди како што треба. Првичната идеја не ни беше да додиме во повеќе смени, затоа што нас најважно како ракометен камп ни е да ги тренираме децата, да ги обучуваме, да ги надградуваме, затоа што тие во текот на целата година се во нивните клубови, едноставно ова да им доаѓа како еден вид одмор плюс надградба. Ракометниот камп на Лазаров минатата година почна како желба на децата кои што веќе чекорат по ракометните стапки во своите клубови и му кажат на недостатоците и заеднички низ игра спорт и рекреација, нивниот младешки талент полека ама сигурно да го изведат на вистински пат. Со таа идеја продолжуваат и годинава. Тимот во голема мера останува ист, ама дополнет уште неколку ракометни звезди, без разлика дали се на терен или на клупа. Па се докомплетиравме ова година. Јас искрено ти кажав, размислував доста на ова тема, затоа што сум заложен баш за спортскиот дел. И се докомплетиравме, иако не сакав да ги заборавам, секој почеток е тежок. Од минатата година, нашите тренери, соработниците на нашите тренери и комплетниот тим, и не сакам да се изразам така дека им дававме пак шанса, едноставно тие заслужија таа шанса, не сакавме да ги навредиме, повредиме, затоа што тоа не го заслужуваат. Значи 70-80% е истиот тим, бидејќи имаме две смени, а се докомплетиравме со квалитетен стручен кадар, со квалитетни тренери од странство, исто така, да не почнам да набројувам со имења, затоа што ќе изгубиме многу време, се работи за две смени, ќе имаме малте не 24 часовна програма. Пак ќе кажам, добро сме организирани, во секој дел од денот знаеме што правиме, сето тоа ќе им биде представено, презентирано на децата, за да можат и тие да се организираат и ќе се однесуваме професионално, иако ќе бидеме покрај брегот на Охридското езеро, ќе има време и за рекреација, за пливање, за бањање, за дружење. Меѓутоа, ќе ставиме фокус на ракометот, затоа што пред се најважно ни е, како што ви кажав, таа надградба доколку може, значи дечињата што тренираат во нивните клубови, едноставно да увидиме на нивните недостатоци и заедно со нашиот тим да пробаме да се тие се надоградат и постанат подобри ракометари. Работата со деца е благородна, но во исто време потешка од било која друга, особено во годините кога треба да им се усмери движењето по вистински пат. Кире денес е врвен спортист, но учел сам и од своите грешки. Никој не му кажал дека колку што е важен шутот кон гол, важна е и исхраната. Токму затоа тој денес им кажува. А во ова кажување, со примери на терен во вид на јогурт ќе помогне и здравје Радово, македонската компанија која нередко застанува за вакви убави идеи и успешни приказни. Работата со деца е многу специфична и голема одговорност, не е воопшто лесно. Сепак, ние ќе имаме голем број на деца ова година, значи ќе се работи за голем број на фамилии, за родители кои што ќе ги пуштат на тој настан далеко од своите домови. И тоа е голема одговорност. Во делот на исхраната секогаш ќе се погрижиме многу околу тоа. Јас како искуството што го имам поминато во мојата кариера, што репрезентативна, што интернационална со моите клубови, кажува дека треба се води исхраната. Јас на нивна возраст никој мене не ми укажал тоа еден вид недостаток како врвен ракометар, спортист. Никој не ми укажал дека во тие години на нивна возраст дека треба да се храниш квалитетно. Значи ова се други времења, затоа ќе пробам моите, тоест нашите недостатоци како врвни спортисти што сме ги имале да пробаме уште сега во текот на можеби најважните години овие деца, ние нашиот камп од 10 до 18 години, да им кажеме дека треба да се хранат здраво. И тоа е многу важно, доколку тоа го стават во нивните глави, уште сега да се однесуваат така, да вложуваат во себе,
значи гарантирам 20 до 30% дека ќе бидат многу поуспешни доколку се определат да се занимаваат професионално со спорт, тоа е со ракомет во овој случај. Спортот е комбинација од талент, упорност и работа, ама најмногу од се желба. Токму таа му недостасувала на Благојче Лазаров, синот на Кире. Седоминатата година, кога Кире во Охрид спои стотина таленти, желби и детски соништа. Минатата година знам дека синот на Кире Лазаров беше дел од кампот, ќе биде ли годинава и колку тој сигурно чекори по твоја стапки, колку сакаат да наследи? Па искрено ти кажам, лани едва и го натерав да дојде, затоа што, видите, деца се деца и треба сами да ги оставиш она што тие сакаат да прават, не треба да ги наведуваш уште од мали нозе. И успеав некако, затоа што нашата, мојата фамилија е спортска фамилија и би бил среќен кога таа традиција би продолжила. Се случи тоа и во текот на целата година веќе имам притисок со прашање кога е следното, кога е следното. Така да позитивно е тој камп. Значи, веќе се, ако може така да се каже, инфицирани, заразени. Тоест, мојот син и дјат се радувам. Проблем имам со мојата керка Лана, која што не ги исполнува годините. Не ги исполнува, се јавува некоја мал вид на љубомора. Таа е 8 години, но меѓутоа се уште немаме одлучено. Меѓутоа, слушајќи го својот брат, покажува интерес веќе дека и таа сака да биде дел од ракометниот камп. Па ќе видиме што ќе одлучиме на крај. Непознат автор рекол, просечниот учител кажува, добриот учител објаснува, подобриот учител демонстрира, а најдобриот учител инспирира. Ако за скоро па 300 дечиња, Кире Лазаров е инспирација, очигледно е во која категорија би го сместил овој наш непознат автор, ракометниот учител Лазаров. Или најдобрата светска седумка.